Маркетите Китго од вчера се Вива Фреш и официјално, а превземањето го објави Централниот регистар. Управувањето на местото на досегашниот сопственик Кирил Гогов го превзема Кораб Хоџа од Приштина, а за сега нема преименување на називот на компанијата. Вива Фреш е косовска компанија која се занимава со малопродажба во Косово и регионот, а најголема инвестиција во Македонија му е превземањето токму на Китго, која траеше повеќе од една година. Китго редовно е меѓу првите ланци маркети со најголеми приходи во Македонија и во изминативе години редовно бележи обрат од околу 60 милиони евра. Од она што е познато со Гогов е дека својот интерес сега го насочува кон производство на електрична енергија од обновливи извори. Косовската компанија Вива Фреш договорот за купување на ланецот маркети Китго го постигна оваа година, откако без малку по една година Комисијата за заштита на конкуренцијата даде дозвола да се овозможи превземањето. Неофицијално, Вива Фреш за сите маркети на Китго ќе искешира над 50 милиони евра. Косовската компанија веќе има еден хипермаркет во Скопско Топанско поле. На светскиот пазар во 2021 година, Вива Фреш има остварено вкупно приходи во износ од 223,7 милиони евра, од кои во Македонија се 6,8 милиони евра. Китго Штип во Македонија има 58 маркети, од кои пет се лоцирани во Скопје. Со превземањето, Вива Фреш на пазарот со малопродажба ќе има концентрација од 13,22%, според Комисијата за заштита од конкуренција.